Денеска е 1 април, денот кога ни е дозволено да лажеме, денот кога ни е дозволено да се шегуваме на туѓа сметка, денот кога може да правиме штосни местенки без другите да не ни се налутат. На 1 април, кога се одбележува Светскиот ден на шегата, покрај шегите и зафрканциите, традиционално се организираат првоаприлските маскембали. Преку ден парадираат најмалите, а вечерта им припаѓа на повозрасните кои маскирани шетаат низ улици, кафулиња, клубови и дискотеки. На овој ден се радуваат сите, но најмногу децата. Тие денеска заедно со своите родители, секој на свој начин, со радост и насмевка, продефилираа маскирани низ широк сокак. Ги имаше многу, од оџачари, принцези, пирати, клоунови до пеперутки, цвеќиња, фудбалери, доктори. Тие со гордост ни раскажаа во што се маскирани. Во милиони. Кој ви помогна за вашата маска? Мама. Супер. Ти во што си маскирана? Во милион. Многу сте убави. А ти ќе ми кажеш во што си маскирана? Во пират. Да? Кој ти помогна за твојата маска? За мајка ми. Во што си маскирана? Во Буба Мара. Многу си убава. Кој ти помогна за твојата маска? Мама. А јас сум маскирана во градска дама. Во дама. Ти? Јас во турист. Јас сум во Попи од Тролс. Јас сум во Пипи Долгиот чорап. Јас сум во асистентка. Јас сум во ракерка. 1 април, денот на шегата, стекна широка популарност и се празнува во цел свет на начин што бројни луѓе се шегуваат и им раскажуваат забавни приказни на своите пријатели, семејство, наставници, соседи и колеги. Се смета дека претходници на денот на шегата се римскиот фестивал Хиларија, кој се одржува на 25 март, и средновековниот фестивал на шегата, кој се одржува на 28 декември, но сепак постојат различни верзии за потеклото на овој ден. Но како и да е, денеска е денот кога смеете да лажете, секако ако лагата е добронамерна и предизвика смеа.